Ali postoji demokratija u Makedoniji? Postoji. Postoji demokratija, međutim, u posljednom vreme ta demokratija malko sigurno zaduva sa to što se vladečkata partija se obiduva da je ta demokratija skrati, iako promovira deka širi demokratija, međutim, sve poveće se stesnuva, to je jas i sve poveće nešto vlade nekoj stav o naselenijetu. Ali prethodno bilo tako? Предходно не беше така. Мислам дека најголемата демократија беше кога ВМРО ДПМНЕ не беше на власт, бидејќи бевме многу слободни, креативни. Видете сега се е застанато. Застанато е стопанството, застаната е градбата, застанати се инвестициите, стански инвестиции нема, намалени се пензите и ќе се намалат платите, се топат девизите резерви во Република Македонија, што значи се оди назад.